Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите пеперминт минјони. Во тенџере на оган ги ставаме слатката павлака, путерот, шеќерот, ванилиниот шеќер, листовите нане и половина од бомбоните. Мешаме со лажица. Откако шеќерот и путерот ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ја додаваме белата чоколада. Во длабок сад го ставаме желатинот. Додаваме 50 милилитри вода. Промешуваме. Содржината од тенџерето низ цедалка ја истураме во друго тенџере. Во тенџерето го додаваме размешаниот желатин. Промешуваме. Го враќаме тенџерето на оган. Откако смесата ќе се загрее, го тргаме тенџерето од оган. Смесата ја нанесуваме во правоаголен калап обложен со најлонска фолија. Потоа го ставаме калапот во фрижидер за смесата да се излади и стекне. Во тенџере на оган ја ставаме чоколадата за готвење искршена на парчиња и маслото. Мешаме со лажица. Смесата за минјоните ја вадиме од калапот. Потоа ја сечеме стегнатата смеса на коцки. Секое парче го ставаме во алатка и го преливаме со растопената чоколада. Ги редиме минјоните на чинија обложена со алуминиумска фолија. Откако чоколадниот прелив ќе се стегне, во круг ги редиме минјоните на чинијата за сервирање. Ги украсуваме со пепреминт бомбони и листови нане. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути.